Почитувани членови и волонтери на Црвениот крст на Република Северна Македонија. Вашата организација речиси осум децении е постојано ангажирана, грижејќи се за заштитата на животот и здравјето на луѓето, поаѓајќи од принципите на хуманост и солидарност. Особено значајна е промоцијата на волонтерството во рамките на активностите на Црвениот крст, при што се поттикнува доброволниот ангажман, грижата и помагањето, особено помеѓу младите. Имајќи ја предвид вашата мисија и визија, како и вашата посветеност и професионализам, во што можев и лично да се уверам во досегашната соработка, растот и развојот на организацијата е од интерес на целото македонско општество. Верувам дека документот Трансформација 28, кој денес го промовирате како план на активности, во наредниот петгодишен период ќе придонесе за ваш поголем ангажман и уште поуспешно остварување на поставените цели и задачи. Ви посакувам и понатаму ревносно да исполнувате вашата значајна улога во заедницата и да бидете постојана и сигурна поддршка на македонските граѓани. Ви благодарам.